Подобрување на туристичката понуда во Крушево преку соработката на приватниот и јавниот сектор за развој на градот како туристичка дестинација за авантуристи и параглајдеристи. За таа цел општина Крушево, швајцарската програма за зголемување на пазарната вработливост и параглајдинг клубот Хели потпишаа меморандум за соработка, со кој се предвидува сите три страни да соработуваат во рамки на веќе формираната работна група за управување со дестинации, но и на осмислување и спроведување заеднички активности кои ќе придонесат за подобрување на туристичката понуда на Крушево. Според крушевскиот градоначалник Ѓорги Дамчевски, Крушево е една од водечките 10 дестинации за параглајдерство во светот. Крушево како туристичка дестинација мора да се развива и да понуди содржини и услуги кои ќе соодвествуваат со потенцијалот кој го поседуваме за развој на овој тип туризам. Нашите анализи покажуваат дека за време на одржувањето на куповите и турите за параглајдерство, градот Крушево заживува, а локалната економија значително се подобрува, изјави Дамчевски. Проектот предвидува примена на иновативниот модел за управување со дестинации развиен од Универзитетот Сент Гален од Швајцарија, со кој ќе се мапираат стратешките текови на посетителите во дестинацијата. Ќе се направи проценка на недостатоците во понудата и ќе се работи на прилагодување на туристичкиот производ за потребите на туристите. Потенцијалот на Крушево за развој на авантуристичкиот туризам е несомнен. Име програмата веќе неколку години работи на развивање на потенцијалите за авантуристичкиот туризам во дестинациите во Македонија во кои работиме, пред се во насока на подобрување на системите за безбедност и управување со ризик, како важен сегмент во овој тип туризам. Со овој меморандум ќе се продлабочи нашата соработка со општина Крушево и со Хели клубот, а нашите заеднички активности ќе бидат во насока на подобрување на туристичката понуда на Крушево во претстојните сезони, потенцираше заменик директорот на швајцарската програма за зголемување на пазарната вработливост Маријана Милевска. Игор Тодевски пак од Хели клубот смета дека соработката со општината е одличен прв чекор во заедничките напори за јакнење на туристичкиот сектор во Крушево. Координацијата со локалната администрација е навистина важна во авантуристичкиот туризам. Мора заеднички да работиме со општината на обезбедување услови за развој на уникатен туристички производ од Крушево. Кога на таа соработка ќе се додаде и врвна швајцарска експертиза за туристички развој на дестинацијата, верувам дека Крушево може да достигне туристички стандарди кои ќе ги задоволат барањата на меѓународните туристи и параглајдинг ентузијасти, рече Игор Тодевски. Прв чекор во јакнење на соработката помеѓу приватниот и јавниот сектор во Крушево е отворање на инфопункт за параглајдерство, кој што ќе биде раководен од Хели клубот за параглајдерство од Крушево, на простор отстапен од страна на општината. Инаку во Крушево годишно се одржуваат неколку шампионати за параглајдерство, на кои учествуваат голем број учесници со своји тимови. Сепак, покрај професионалните натпревари, Крушево поседува потенцијал и за дополнителен развој на туристичкото параглајдерство.